Амбасадорките на Србија и Босна и Херцеговина во Република Македонија на средбата во кабинетот со градоначалникот Илчо Захариев разговараа за продлабочување на врските помеѓу нашата и нивните земји. Штип соработува со многу општини од двете земји, истакна Захариев. Задоволство е денеска во кабинетот да ги примам амбасадорките на две братски држави кои потекнуваат од поранешна Југославија. Тука ни е амбасадорката на Република Србија и амбасадорката на Босна и Херцеговина, која ни доаѓа од Република Српска. Така да, има што да разговараме, затоа што живеевме заедно 70 години во иста држава, а многу нишки се испреткаени, а многу врски и конекции постојат од тие времиња. Соработката која ја гледам, ја гледам на повеќе полиња. Најнапред на економски план, понатаму во делот на образованието, во делот на спортот, во делот на културата. Убеден сум дека ние на микроплан како Штип можеме да дадеме голем допринос во унапредување на уште подобри да бидат односите меѓу Република Босна и Херцеговина и Република Србија, затоа што ако некаде имаме навистина добри односи, имаме со овие држави. Денешната посета, амбасадорките на Босна и Херцеговина и Србија ја искористија да посетат и неколку фабрики, а се запознаа и со културното наследство на градот под Исарот. Što se tiče današnje posete, stvarno se posebno radujem da dođem u Štip. Што се однесува до денешната посета, јас навистина се радувам. Задоволство ми е затоа што имам посебни контакти со градоначалникот на Штип. Го користиме секој разговор за да го истакнеме пријателството помеѓу двете земји. Неодамна ја имавме и посетата на претседателот Иванов во Република Србија по повод бизнис форумот. Тоа е показател на добрите односи и амбиции во развој на меѓусебната економија. Инаку Штип има огромни потенцијали за соработка со локалните заедници помеѓу Србија и Македонија. Evo, mi smo već konkretizirali prve korake u saradnji. Ние веќе ги конкретизиравме првите чекори за соработка помеѓу Штип и Босна и Херцеговина, поточно во Република Српска со градот Приедор. Иницијативата е да се побратимат двата града. Посебно ќе дадеме акцент на соработка во земјоделието, но тука се и културата и спортот. Се надевам, соработката ќе стартува многу набрзо. Секако, амбасадорките ја пробаа и штипската кујна. Штипскиот бренд Пастрмајлија им остави посебен впечаток.